350 ученици во една смена, у две 700. Средно училиште. А ова време, у време беше национализирано земјиште, а ние сме тука пред национализација со тие печати. Министер, може ова да го преземете и вие да видите што е? Кога тоа би можел? Можем утре. Колку сат? Сега да се слушнам со директорот и одма ќе ви кажам колку часот на секој. Добро. Мислам дека до 12. Ај, слушни се сега па да им кажеме. Директорот на катастар утре ќе дојдат во 12 часот со неговите служби. Во 12 во школото, директорот на катастарот. Школски инвентар, клупи, столчиња и шкафови. Каде фалат тие? Школо стари се. Застарени биле. Може за следна година да Може да ги планираме за до година кога ќе го набавуваме секоја година мебелот, ќе ги планираме и кај нив. Јас ќе пратам луѓе од кај мене. За 16-та? За 16-та. Спортски реквизити бараат. Нема. Спортски реквизити јас ќе превземам да Тоа може и сега да се. А? И со Агенција за млади и спорт ќе разговарам, они имаат и дел од спортските реквизити. Гледаш како ни е патот. Највише со каналот треба да се Значи, утре почнувате што? Кој дел го почнувате? Па ќе ни кажат овде на главната улица што е околу санирањето на низината улица, може и асфалт цело се, не знам како така е проектот, мислам, околу 2 километра е, господине премиер. Добро. За коритото на реката Треска, 79-та, 80-та е уништено коритото. Кој беше поплавата, јас се сеќавам. Поплавата која беше. Има паднато од Миро, запишуваш што? Дрва, врби во коритото. И целата вода е тера до кај Шише. Да ги пратиме оние екипите што ни работат на Вардар во рамките на Ама само да ги извадат тие трупјата, дрвјата, значи, и да ја вратат вода. Кога би можеле вие да почнете? 15 дена максимум би почнале. За 15 дена градот ќе почне да работи.